Одреди дали редовите конвергираат или дивергираат. Најпрво овој ред ќе го запишам како 3, значи оваа константа ќе ја запишам пред редот, по сума K1 до плус бесконечност, општиот член на овој ред е 1 врз K минус една четвртина. Понатака, знаам дека K е поголемо од K минус една четвртина, односно, ова е еквивалентно на 1 врз K помало од 1 врз K минус една четвртина. Сега, можам да запишам, ако го земам, односно овај ред, K1 до плус бесконечност, со општ член 1 врз K, кој што знаеме сите дека е P ред со P еднакво на 1, бидејќи е P ред со P еднакво на 1, овој ред дивергира, значи, знаеме дека овој ред дивергира, како P ред со P еднакво на 1. И уште нешто што ќе искористиме тука е дека овој ред е секогаш помал од редот со општ член од 1 врз K минус една четвртинка. Значи, овој ред тука е секогаш помал од редот со општ член 1 врз K минус една четвртина. Бидејќи помалиот ред дивергира, од тестот за споредба може да заклучиме дека и поголемиот ред дивергира. Во случајов, редот со општ член 1 врз K минус една четвртинка, K е еднакво на 1 до плус бесконечност, дивергира. Преостанува уште да видиме дека тука имаме три пати по некој дивергентен ред. Бидејќи ова дивергира, тогаш и овој производ три пати по овој ред тука ќе дивергира и конечно може да кажеме дека редот под А, тоа ни е ред K од 1 до плус бесконечност со општ член 3 врз K минус една четвртинка дивергира.